Не знам дали досега се имате запрашано, ево, ставете се во ситуација. Не дај Боже, велиме, во куќата да избиет некаква она хаварија, дали поплава или пожар, ево да земиме. Кои се три работи што ќе испасиш прво? Пази, тешко е прашање. Одма сите на прва викаме, ам децата, мъж ми или жена ми и кучето. Ето така лесно ја кажиш, ама во случај на пожар секој све нешто сака да спаси, цваќаш. И за ти, ако иш да го спасиш машти од телефонот да си го спаси, деца во лаптопот, никој не ќе се спаси. Зато план треба да се направи. И да се искористи колку што се може секој поиќе работи да спаси, најмногу до три. Прво кучето, значи тоа е најглупо од сите. Значи, да, тоа е пес. Некој го викет пес, некој дјаш. Зависи. Диалекте во прашање. Значи, кучево ништо не го интересира, то све нона, малено играче. Секој ден друго шета што му го фрляш, ковче, нешто, што знам јас, ортома, глупост некоја, непитна. Смејаш, и зато, значи, кучево одма треба да се елиминират од куќата. Значи, ако се појавит хаварија, прво го земаш играчето и дури те држи цила надвор. И кучево прави... И фиу по него! Е се, ако е доволно глупо кучево фати да овратит назад во пожаров, значи, на глупоќата и нема травен. Нек изгори, нек си бит мајга. Значи, кучево друго ништо не може спасит, освен ако не е некое епте, оно на хиперинтелигентно куче, што е редкост, некое колеси, например, што е спремно од погиниците да ги спасит во куќава. Ама такви редкост се, зошто ќе речите? Заш гледе. Прво, секое куче личит на газдата. Значи, кучето личит на газдата. Значи, газдава, за да е кучево паметно, треба да е Ајнштајн. А такви статистички нема многу, така да, значи во старт кучево глупо е. Отркаме на страна. Одиме понатам. Кучето се спаси. Поубави е сега. Одиме понатам. Децава. Многу едноставно со децава. Значи на децата најбитни работи му се. Лаптоп, телефон и полначи. Ако се деси било каков она, хаварија, пожар, да речиме, секој е модерно дете, знаете шо пред прво? Селфи. Селфи, после статус пишит на Фейсбук. Куќава ни гори, лајк ако сакаш да преспијам кај тебе. Секој паметен родител, најбитните документи, слики од семејството, ги чуват во лаптопот од детето. Зато што тој знаит, дека може Цветов ќе пропадне, може тој не ќе се спаси, ама лаптопот сигурно. И сега за да ги мотивираш малце да збрзнат децава, треба да им речиш, гледаш куќава, горит, окей, без паника, одма им викаш, еј, дечки, ша, сакате дур горит куќава да излезиме надвор, групно селфи да направиме, а се такниме? Леле, тато, колку си кул! Леле, ај! Ај! И одма на ретрика, знаеш, она... Имавме куќа, хаштаг. Значи, децава спасени се. Кучево спасено, децава спасени се. Сега идат наред сопругот. Сопругот во таква хаварна ситуација на пожар, прво што ќе спасит е... телевизорот. Што во тој момент е најбитната утакмица на телевизија. Ако го фатит ливчето, оп, кеш, оп, нова куќа. Тој не е играт спортска за себе, не, за семејството. Жртва, бе, луѓе, како ти кажем. А колкава ќе е жртвава, зависит од коефициентот. Значи, прво што спасвит е телевизорот ради утакмица, второ, ја спасвит сопругата, ко секој джентлмен. И таја знајд имат прифатено. Знајд дека парите се први, после љубов. Зошто? Заш маш без пари, тој е ко петел попарен. Значи, ја спасвит сопругава и тоа, канара се. Идат комшите кој мш. И трето што спасвит секој свесен маш е каучот. Каучот.
Заш са куќава изгоряма? Не ќе сееме вечерва на циментот? Влечит море, луѓе, ти ќе оземи здравјето. Ако немаш здравје, зашо ти е пари, куќа, зашто? И се идат на ред сопругава, така? Сопругава си прајат проста математика. Куќето го спасивме. Децава се спасени. Сопругот мене ќе ме иста, значи тој ќе биде спасен, добро. Телевизорот го спасивме, каучот го спасивме, значи пред легвање можам да си изгледам една турска серија. Значи сега добро куќава изгоре, ама ферите можете се мажит. Любовта е најбитна. И си викат, шо ми преостан вид мене, кои три работи јас да ги спасам сега? И си викат, море ќе спасам брашно, шеќер, јајца ќе направам еден куглов, ќе испечам, дуре топла куќава. И шо заборајме а спасиме? Бабата или свекарвата? Ама не се, и да ја спасевме, шо ќе спасеше таја, пензијата. Ако ќе е во прашање слободата на живеење понатаму, 7-8 милијади, не играт улога. Thank you.